Оваа посета не е случајна. По договор со директорот на оваа регионална депонија, јавно комунално предпријатие, остваруваме средба, бидејќи во нашиот град во тек е припрема за изградба на фабрика за доселекција на отпад, што е нешто слично по теркот на оваа овдека фабрика. Сакаме да ги слушниме нивните или вашите, да речам, предлози и вашите идеи, како е дојдено до тоа и да ги имплементираме за подобро да стартуваме со работата.